По немилиот настан во Штип, кога при гаснење пожар штипски пожарникар го загуби животот, денес со свој став се огласија од ВМРО-ДПМНЕ. Наместо овој месец да го посветиме на сите професионалци кои се грижат за безбедноста на граѓаните во нашиот град и да ги наградиме за нивниот труд во текот на целата година, една од наведените професии овој месец втор пат ја споменуваме во негативен контекст. Трагедијата која се случи покрена многу прашања и дилеми во какви услови и како работат нашите чувари на животот и имотот и дали вакви благородни професии заслужуваат ваков третман. Затоа ВМРО-ДПМНЕ апелира да се почитуваат сите услови за обезбедување на сигурност на пожарникарите, да се почитуваат сите мерки за безбедност при работа, да се создадат хумани и достоинствени услови за работа на пожарникарите. И за крај, институциите да бидат професионални и нетенденциозно да ја истражат причината за смртта на нашиот сограѓанин, кој го загуби животот во мисија да ги заштити своите сограѓани. Се вели во писмената реакција од ВМРО-ДПМНЕ.